Общината Пехчево година има вкупен бюджет от около 188 милиони и 600 хиляди денари. Бюджетът за 2014 година в однос на бюджет от Лани во Пехчевската община е по-мал за около 80 милиони денари. Како ќе се користат средствата од годинашниот бюджет? Па оваа година направивме доста реален бюджет. Бюджетот ни е некаде около 180 000 милиони денари. Реален бюджет, зборувам комплет бюджет со се блок дотациите, со се училиштата и градинките и домот на културата. Значи, комплет бюджетот е реално направен баш за да имаме голема реализација. Во проектни, односно капитални инвестиции имаме предвидено некаде околу 900 000 евра, за кои што веќе со некој имаме направено преддоговори, со некој имаме договори, значи тоа ни се сите капитални инвестиции повеќе од донации. Зошто дојде до зголемување на цената за водата за пиење од јавното комунално предпријатие во Пехчево? Имаме многу малку еквиваленти за наплата, многу малку имаме корисници на водата што плаќаат вода, а цената ни е најефтина во регионот. Со новото покачување ние пак имаме најефтина вода, во смисол, значи нема да биде многу спрема другите општини, значи ќе биде 26 денари, за разлика од општини кои што имаат и по 35, и по 32, и по 28 денари. Направивме некоја математика во која што нашето комунално предпријатие би можело барем да обстои. До сега со сегашната цена секој месец беше во загуба од околу 200 000 денари. Па да, па баш ради тоа имаме големи трошкови и мора да се тоа искомпензира. Сега вложивме многу преку УСЕИД и опремивме филтер станицата комплет, мислам во постапка е на опремување, малце не ни дозволат временските услови. За кратко време ќе добиеме комплетно реновирана филтер станица, значи водата за пиење ќе биде чиста, со нови филтри, со нова лабораторија, комплет опремена, со нови вентили и во месец март планираме да почнеме изградба на таложник. Така да ние на граѓаните ќе понудиме квалитетна вода, спрема цената ќе бидат задоволни секако во овој зимниот период и сега со самото реновирање на филтер станицата е добро, ама после тоа ќе биде идеална водата за пиење после март месец, после изградбата на таложникот. Она за што жителите на општина Пешчево се заинтересирани е можноста за активирање на рудникот за бакар. Последните информации кажуваат дека руската фирма Солве, која ги врши истрагите на бакар во рудникот, иако не доби дозвола за концесија за експлоатација на рудникот заради предложениот технолошки процес на лужење, сепак не се откажува иако динамиката на евентуалното добивање на концесијата за експлоатација ќе тече побавно. На тој начин се уште постои и надежта дека Обштината Пешчево ќе има своји приходи од концесијата од новиот рудник за бакар, со што ќе се забрза и развојот на Обштината.